Една наша сограѓанка се обидувала да си купи бормаши. Зошто не ни направиме работилница каде што жените ќе се учат да користат алат? Да се искористат, значи, остатоците од материјал кој што е користен во изработка на интериер. И како ти отпадоци да се притворат во нешто функционално? Како може да ги искористат алатите кои што предходно никогаш немале можност да ги искористат? Буквално од почеток до крај како се изработува еден продукт. Бевме малку плашени првиот час. Не три пати, туку 10 пати да мериш. Почнавме со рачна пила, односно јапонска пила. Тука мислам дека беше љубов на прв поглед. Оние во кои што најмногу уживам да работам се рачните алати. И жените може да заштрафат, и жените може да слупат мебел, жените може да пресмитаат мебел. Со работилницата некако тоа успеав да си покажам и себе си дека можам. Успеавме да направиме нешто. Ние сме буквално еден склоп каде што еден со друг се надополнуваме. Работењето во столарска работилница не е исклучиво машка работа. Најглавна и најсериозна подготовка која што треба еден столар да ја има, односно еден надежен столар, е да биде најаден. Да се усоврши, да речам, моториката работава со раце. Да размислуваш во однос на производот, во однос на како тоа ќе ги споиш, како ќе ги скроиш, како ќе изгледа. Едноставно да си ја пронедеш својата креативна мисла и својот стил, да се трудиш да научиш. Прво раце веќе се навикна да работат со алат и после тоа, значи, мозокот ќе почне да се поттипнува да размислува што повеќе од ова може. Е толку плашени што и беше страв да ја добрат пилата. Сега не ми е страв. Многу ги охрабривме жените да почнат да користат алат. Добиваат само доверба за работи кои што претходно ги плашат. Секогаш кога имате прилика да научите нешто, нема тука двумење, треба да се научи. Значи, најверојатно ќе им биде забавно, интересно и сигурно ќе научат нешто ново.